Окей, да, пред да пишете коментари, да пишете а, дали е касниш ова видео, от кез на кога она му пичко си майчин пред Божик или пред не знам кога. А, да, знам дека касно, ама морав нещо да извадам на YouTube, пошто планирам вака нещо да правят сега и да. Знам дека ќе чешете видеото. И да, поздрав на сите, јас сум Корпа за материални остатоци. Скролав по Ютубов и сега дори мисля за рекомендат да го видам дали сите го знаете тој покемон детеки. Да, го знаете сигурно, не верувам дека не го знаете, ама има некој видео каде што пиши I want to kill Santa Claus for kids. For kids. Дајде да видиме кој канцер видео, жити мене. Окей, се извинувам што го запинам вака видео, ама пред да добијам копирајт од овај мал глушец тука, што ќе го видите за нецела минута, ќе ставам некоја музика во позадина на место неговата, пошто знаете, поради копирајт причини, и овај мал глушец може да се пикти сегде и да ти епа се ше имаш. Има лампиони. Ао, изгледа не е задоволен. Дето мраз ви даде чарапи. Кинејќам. Тя е дзамата капа која шо пиши. Fuck. Ай, погледнете та страшна фаца која може да ви убија. Ау. Ау, чекай. Не да ми кажеш дека факин Дедо Мраз е на рандом шума. Треба да се објаснива. Значи, Дедо Мраз живе во шума. Докажа на гото, Миша го докажа на видеото. Окей, кој курво е со носа обеда тие? Оу, шит! Го убивте до мраз. За деца. Не знам ни што гледав, никја ни повеќе да гледам, ама... да, се надевам дека живете во видео и оставите лайк ако ви се допадна, да знам дали уште вапи да има. И ако оставите лайк, пуштам 10 субскрайбери на секој што ќе лайкне. Жими се, не е саркастично зборање во не знам оти дъткам по малце, ама... Остата, ай, чао.